Знакот кој 1994-та влезе во домовите, денеска прерасна во бренд број еден. 17 септември е денот кога на малите екрани се појави сигналот на уште еден национален медиум. Сител ја стартуваше експерименталната програма тогаш, а првата информативна емисија ја емитуваше на денешен ден, пред точно 20 години, презентирана од Лидија Чолак. Стартот со екипа која ветува многу даде резултат. Доајените на тогашната телевизиска и филмска продукција, меѓу кои Лазе Паковски, Венцислав Војдановски, Зоран Предич, Стеван Ацевски, Горијан Стојков, ги удрија темелите на кои подоцна се градеше кулата наречена Сител. Многу имиња, многу познати медиумски ликови, кариерата ја градеа токму на оваа фреквенција. 20 години Сител се менуваше, но секогаш според потребите на гледачите. За секогаш запаметени остануваат Сител Бамбини, Профил, Дневна соба, спортското студио на Бошко Трпевски. Големи настани, преноси, телевизиски проекти кои оставиле печат во македонската медиумска историја. Сето ова стои во биографијата на националниот медиум. Многу тешки периоди, многу големи притисоци како медиум, многу борба за самостојност и за автентичност на Сител. Сме имале апсења на новинари, упади по редакции. Сето тоа сме го поминале, за да бидеме она што сме денес. Од еден сигнал отидовме на три сигнали, отидовме со развој на спортот, со развој на културата, на информатиката, така што денеска сите требаме да бидеме горди. Тука е Тино постар од мене, тој е 18 години, 20 години, пардон, јас сум 18 и Ивона Талевска е 16. Ние сме, да речеме така, најстарата гарда во оваа телевизија и ние имаме најмногу и поминато. И сме оставиле нешто на овие кои се денес помлади новинари, да тоа го продолжи. Сител имаше простор за секого, и за политичарите, и за уметниците, но пред се за граѓаните. Некои негодуваа, некои се согласуваа. А може сите заедно Сител да го поздравиме? Уредничкиот тим, предводен од Драган Павлович Латас, придружуван од Драган Поповски, Валентин Николовски и многу други, знаеше што е она што граѓаните го бараат. Токму поради тоа Сител е на врвот на македонскиот медиумски пазар. Сител денес е лидер во македонските телевизии воопшто, особено во информативната програма. Имаме тим кој е создаван долго, имаме своја школа, имаме свој идентитет. Без оглед дали ви се допаѓа или не Сител, вие на вестите можете да препознаете кој новинар е од Сител, кој коментар е од Сител, која изјава е од Сител. Тоа во нашата работа е најтешко, да имате идентитет. 20 години подоцна, Сител е телевизија која ги поставува стандардите. Секогаш чекор понапред пред конкуренцијата и секогаш чекор поблиску до гледачите. Така и ќе продолжи.